Дерил Хана, Изабел Ипер, Жулиет Бинош, филмскиот фонд, Агенцијата за филм во тие првите 5, 6, 7 години промоција го открија и го детерминира како одличен подарок за дама звезда која ја покануваат на Манаки фестивалот. Потоа, да кажеме, двајца папи го Едниот Франциск и Бенедикт, колку што се сеќавам. Бенедикт 16 и Франциск. На Бенедикт 2009 година, кога една делегација организирана од Здружението Мајка Тереза го посети, беше на аудиенција на папата, кога му ја врачија поканата да ја посети Македонија, а во 2015 година претседателот Ѓорѓе Иванов во една аудиенција му подари на папата Бенедикт и има едно видео во кое што папата баш го зима и го анализира и го студира македонскиот рубин.